Цената на дизелот останува иста, 95-ката поевтинува за 2,5 денари, а 98-цата за 3 денари по литар. Регулаторната комисија за енергетика ги објави новите цени на горивата. Со оваа промена, бензинот од 95 октани ќе се точи по цена од 84 денари, 98-цата од полноќ ќе се продава по 85,5 денари за литар. Дизелот останува со цена од 95,5 денари за литар. Од овие цени, бензинските станици може да ги продаваат горивата и до 3 денари по литар поевтино, поради попустот од снабдувачот Окта. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се зголемува за половина денар и новата цена изнесува 92,50 денари за литар. Мазутот поевтинува за 0,66 денари за килограм и со тоа неговата цена изнесува 50,41 денар за килограм. Се менува износот од 8,20 денари по литар на 7,70 денари по литар, како резултат на намалувањето на трошокот за работење преку склад, кој наместо 1,70 денари по литар, сега ќе изнесува 1,20 денари за литар. Потребата од оваа измена произлегува од актуелните случувања на светските берзи на цени на нафта и нафтени деривати и нивното влијание на домашниот пазар со нафта и нафтените деривати, а со цел да се обезбеди заштита на потрошувачите, како и сигурност во снабдувањето со нафта и нафтени деривати во земјата. Инаку граѓаните не мора да чекаат од понеделник до понеделник за нови цени. Поради вонредните мерки на владата и попустот на Окта од 3 денари по литар кон малите трговци, Регулаторната комисија за енергетика минатиот понеделник повторно го промени правилникот за почесто да ги определува цените на нафтените деривати. Владата одлучи да се бори со ценовниот удар предизвикан од поскапувањето на горивата со кратење на ДДВ од 18 на 10 проценти. Граѓаните и бизнисите имаат бенефит преку стабилизација на цените веќе една недела. Цената на Брент нафтата на светските берзи порасна од 112 долари во петокот на 115 долари по барел денеска. Премиерот Мицкоски рече дека ситуацијата будно се следи и по потреба ќе се одлучува дали мерката ќе се продолжи за уште некоја недела, дали ДДВ ќе оди за уште некој процент надолу, дали ќе се намалат акцизите или пак ќе се донесат и други дополнителни мерки.